Денес во Штип свечено се отвори втората мобилара Lux One. Новата мобилара има локација во централното градско подречје на Кеј Маршал Тито, наспротив Стопанска банка. Сите љубители на мобилна галантерија може да ја посетат мобиларата, да се услужат со брз сервис кој трае околу половина час. Воедно во мобиларата се врши откуп на мобилни телефони и се служи со секаков вид на комплетна мобилна галантерија, продажба на мобилни телефони, нови или експонати, смарт часовници, компјутерска галантерија и оригинална галантерија. Lux One на пазарот се јавува со голем избор на продукти кои се со врвен квалитет. Денес во посета на мобиларата велат дека полека, но сигурно, Lux One станува бренд кој ги проширува своите продажни салони. Инаку другата локација се наоѓа кај познатата улица кај Штипјани едносмерната. Мобиларите се достапни за продажба секој работен ден од понеделник до петок во период од 9 до 20 часот.